12 март е 71-виот ден во годината според Грегоријанскиот календар. До крајот на годината остануваат уште 294 дена. 1365 година. Отворен е Универзитетот во Виена, една од најстарите установи од овој вид во светот. Првиот универзитет во Европа е основан во Болоња во 1119 година, вториот во Париз, Франција, во 1150 година, третиот од Оксфорд, Англија, во 1214 година, четвртиот во Кембридж, Англија, во 1229 година, петиот во Прага, Чешка, во 1348 година, шестиот во Краков, Полска, во 1364 година. 1912 година, американскиот капетан Алберт Бери го изведе првиот скок со падобран од авион. 1913 година е роден Петре Богданов Кочко, македонски композитор, оперски пеач и организатор на музичкиот живот во Македонија. Учесник е во Народноослободителната војна на Македонија, еден од основачите на операта на Македонскиот народен театар и на првото музичко училиште, прв претседател на Друштвото на музичарите на Македонија. Како пеач оствари низа значајни улоги. 1935 година, Персија го доби новото официјално име на земјата Иран. 1935 година, почина Михајло Пупин, истакнат светски физичар со потекло од Вевчани, знаменит великан во областа на физиката и електротехниката, научник и пронаоѓач од светски глас, кој дал особен придонес во областа на телекомуникациите, радиотехниката и радиологијата. 2003 година. Во Белград е извршен атентат врз српскиот премиер Зоран Џинџиќ.